По Кочани, инспекторатот констатира опасно загадување на воздухот од фирма и во Штип и бара од општината да ја одземе дозволата. Две последователни контроли утврдиле дека фирмата, која се наоѓа на само 8 километри од центарот на градот и 2 километри од селото Пенуш, во воздухот испушта канцерогени материи од горење на гуми и пластика. При надзорот беше констатирано дека не се применуваат одредбите утврдени со Б интегрираната дозвола во ниеден аспект од технолошкиот процес, видот на постројката или начинот на складирање на суровините и готовиот производ. Стои во извештајот на Државниот еколошки инспекторат. Според инспекторите, инсталацијата не била целосно изведена, процесот не е затворен, а емисиите од согорување на гуми и пластика слободно се испуштаат во атмосферата. При такви процеси вообичаено се испуштаат канцерогени гасови кои делуваат на повеќе органи и предизвикуваат трајни последици. Дополнително, складирањето на готовиот производ и суровините не се врши на соодветен начин. Течното гориво, добиено од горење на гумите, се чувала во цистерни на пелети, наместо да се чува на водонепропусна подлога. Поради сите утврдени пропусти, Државниот инспекторат за животна средина даде предлог до Општина Штип, која ја издала дозволата за одземање на Б интегрирана дозвола на погонот за горење гуми и пластика.